Добро вечер, почитувани. Петок, резервиран термин за емисијата Импромту. А вечерва во неа, ке спортот не е некако тема во денешната емисија, ке се осврнеме на училишниот спортски камп кој што започна во понеделникот во Охрид, ке разговараме за спортските терени кои што се градат во Охрид, еве во моментов се гради на тениските игралишта, и за затворениот базен, она што многумина ги интересира, значи подолг период кога ќе биде завршен, како течат самите активности за изградбата на затворениот пливачки базен. Ова се само дел од темите на кои што ќе разговарам со мојот вечерашен соговорник, директорот на Агенцијата за спорт и млади, Маријан Спасински. Станете почитувани со нас, со ова Импромту. Започнуваме веднаш. Токму така. Директорот на Агенцијата за млади и спорт, Маријан Спасевски, гостин во Импромту и во регионалната телевизија О2. Добро вечер и добре ни дојдовте. Добро вечер и добро ве најдов. Навистина пријатно се чувствувам во О2 телевизија. Во Охрид дојдовте благодарение на спортскиот камп кој што ни започна, но ние го искористивме вашето гостување во Охрид и ви благодарам пред се што се одзвавте на нашата покана да поразговараме за проектите кои што ги има во моментов агенцијата, кои што се насочени во Охридскиот регион, но може да позборуваме и оние кои што се на ниво на држава. Знам дека многу се вложува во овој период во спортот. Би започнале доколку се сложите со самиот камп. Значи, навистина, ние присуствувавме и на самото отварање, звучни имиња, познати имиња од кошарката, од каратето, да, имаше толку со вас во ваше друштво. Да, знаете, вложувањето во развојот на училишниот спорт е еден од врвните приоритети на Агенцијата за млади спорт и на владата на Република Македонија. Веќе седма година поред го организираме училишниот спортски камп, на кој што учество земаат 300-те најдобри ученици од основните и средните училишта, кои што биле победници на државните надпревари во училишните спортски игри. И мене ме радува фактот што голем дел од нив практично и се репрезентативци во соодветните спортови, но она што е многу поважно е што тие имаат можност во овие 6-7 дена додека се на во рамки на учество на училишниот спортски камп да влезат и да научат, да ги научат тајните на своите спортови од навистина врвни и реномирани спортски имиња од соодветните спортови. Во првата смена вкупно се застапени 4 спорта. Тоа се каратето, кошарката, атлетиката и пинг-понгот. И на моје големо задоволство во посетата на Охрид, значи во вторникот, со мене во моје присуство беа нашиот врвен каратист Мартин Несторовски, кој што изминатата година на Европските игри во Баку го освои бронзениот медал и третото место. Тука со нас беше и Огнен Стојановски, познат кошаркар и брат на двајцата можеби попознати кошаркари, браќата близнаци Дамјан и Војдан Стојановски. Секако нашата врвна кошаркарска тренерска легенда, кој што воедно и носител на државната награда за животно дело од страна на Агенцијата за млади спорт 8 септември, господинот Мари Докузовски, кој што навистина имаше големо задоволство да се подружи со најдобрите кошаркари од основните и од средните училишта, кои што зема учество во училишниот спортски камп. И верувајте дека практично најдобрите ученици, спортисти, не само што се учесници во училишниот спортски камп, најголемиот дел од нив се и корисници на стипендијата која што доделува Агенцијата за млади спорт, за млади и талентирани спортисти, символично наречена стипендија Спортска надеж. И практично во таа насока, преку реализација на низа спортски активности, ние овозможуваме максимални услови за активно и професионално занимавање со спорт од страна на младите лица. Да не заборавиме дека во последниве 10 години Република Македонија во континуирана градежна офанзива, особено во делот на подобрување на спортската инфраструктура низ целата нејзина држава. Многу сме познати како Агенција за млади спорт, предпоставувам и пред населението и пред јавноста со сите оние проекти кои што ги реализираме за изградба на 50 фудбалски игралишта, 35 спортски сали преку Агенцијата за млади спорт и 145 училишни спортски сали преку Министерството за образование и наука. Познати сме и по проектите за изградба на 100 повеќе наменски игралишта, 120 тениски терени. Меѓутоа имаме и голем број на проекти кои што ги реализираме врз база на контактите кои што ги имаме со населението и кои што можеби не биле ветени во нашата предизборна програма или не биле составен дел на програмата за работа на
владата на Република Македонија и на Агенцијата за млади спорт. Меѓутоа, во текот на годините веќе биле инкорпорирани во нашите градежни активности. Еден од нив секако и затворениот пливачки базен во Охрид. Меѓутоа, и веќе во следниот период планираме реализација на низа на нови проекти по кои што верувам дека веќе ќе бидеме препознатливи. Дел од нив веќе ги почнавме и со градежна работа, дел од нив веќе ги завршуваме во делот на градежно-техничката документација, работиме на изработка на основните проекти, подоцна ќе следат процесите на тендерирање за избор на изведувач и секако во континуирана соработка со општините гледаме во оние населени места каде што во минатото воопшто немало или имало мал број на импровизирани спортски објекти, веќе таа недоследност и таа негатива да ја надополниме и да овозможиме пред се на младите луѓе, но и на сите граѓани на Република Македонија соодветна спортска инфраструктура, секако во насока на подигнување на спортскиот дух кај нашата популација. И знаете, спортот е еден од најдобрите борци против сите пороци на модерното живење. И токму таа е нашата насока, токму тоа е нашиот фокус на работа и јас верувам дека со исто темпо ќе продолжиме во следниот период. Вие бевте спортист, значи најдобро знаете што сакаат и што им треба на спортистите и токму тука и се насочувате. Значи нема поделба ни на екипни ни на поединечни спортови, сите ни се значени, се гради и инфраструктурата и се насочуваат младите за конечно да добиеме едни репрезентативци на Македонија кои што доследно ќе не представуваат. Да. Не може сето тоа преку ноќ ни. Точно така е. Знаете, паралелното вложување и во делот на спортската инфраструктура, и во делот на поддршка на училишниот спорт, но и во делот на поддршка на врвниот спорт во Република Македонија, јас верувам дека ги дава резултатите. Знаете, од пред две години во соработка со Федерацијата на училишен спорт на Македонија направивме една интензивна акција за формирање, односно основање на училишни спортски клубови, бидејќи основната компонента, верувате, за да се биде успешен на било кое поле, не само на спортот, а особено во спортот, необходни се три, според мене, главни столбови за исполнување. Тоа се сериозна инфраструктура, значи добра спортска база. Необходна е масовност, значи голем квантитет на млади лица кои што ќе се занимаваат со спорт, за подоцна нив да се продуцира квалитетот. И секако необходни се стручни лица кои што на овие млади лица ќе им ги пренесат вештините и тањите на соодветните спортови. И во таа насока, пред 2,5 години, во соработка со Министерството за образование и наука и Федерацијата на училишен спорт на Македонија, направивме една голема акција за основање на училишни спортски клубови практично во сите основни и средни училишта во нашата земја. Во таа насока Министерството за образование направи измени во законската регулатива, особено во Законот за основни и за средно образование, каде што се практично на училиштата им се наметна обврска да номинираат, односно да основаат училишни спортски клубови. И верувајте дека ефектите веќе после 2-2,5 години се осеќаат, бидејќи некаде околу 35.000 ученици минатата учебна година поминале низ активен тренажен процес во наставата по физичко образование. Покрај тоа што фондот на часови по физичко образование го зголемивме од 2 на 3 во текот на една недела, истовремено успеавме да ги стимулираме учениците истовремено да имаат настава по физичко или одредена спортска активност во наставата, токму преку овие училишни спортски клубови. И од овие 35.000 ученици, најдобрите 300 во индивидуалните и во колективните спортови практично ги наградуваме со учество на училишниот спортски камп и гледаме, верувајте, на еден начин да го валоризираме нивниот труд, нивната посветеност и работа и како што напоменав, најголемиот дел од нив практично и се носители на стипендијата Спортска надеж од страна на Агенцијата за млади и спорт, но истовремено 99% од нив се и репрезентативци во соодветните спортови и јас верувам дека со гордост и со достоинство го носат црвено-жолтиот дрес. Так. Во минатото, велам, често се критикуваше Македонија нема репрезентација, нема добри кошаркари, нема добри ракометари, немавме пливачи, значи како би имале кога немавме базен? До скоро време еве сега конечно веќе го добивам, значи континуираното вежбање си ги дава своите ефекти. Немавме тенис, нели, како тенис, како спорт. Еве сега ги добиваме и тие терени во моментот во кој што се градат. Може ли малце подетално за тие тениски игралишта кои што значи, се градат? Значи, генерално во јавноста сме познати преку реализација на истовремено голем број на спортски објекти во целата држава. Меѓутоа, во моментов едни од најексплоатираните и во делот на изведбата и во делот на користењето се
тениските терени, вкупно изградба на 120 тениски терени низ целата држава и повеќе наменските игралишта, 100 повеќе наменски. И таму, верувате, имаме одличен процент на реализација на објектите, зборам на генерално ниво низ целата држава. Имено, до сега имаме изградено 56 повеќе наменски, дури 22 во моментов се во фаза на градба. Јас очекувам за месец-два, односно некаде средината на летото или кон крајот на летото, најголемиот дел од нив да бидат завршени, што значи преку 70 повеќе наменски игралишта веќе ќе бидат завршени. А во делот на изградбата на 120 тениски терени, до сега 74 тениски терени ни се завршени во цела држава, а други 17, односно 18 ни се во фаза на градба. Дел од нив се градат и во Обштината Охрид, имено во Спортско-рекреативниот центар Билјанин извори, во моментов работиме на изградба на 3 тениски терени, еден двоен и еден единичен, и некаде отприлика таму интензивно во текот на оваа недела бев на увид на градежните работи. Се работи со полна пареа, со одлична динамика. Јас очекувам најмногу за еден месец до месец најмногу да бидат завршени и ставени во функција. Но истовремено во рамките на Спортско-рекреативниот центар се гради и повеќе наменско игралиште, кое што е дел од проектот за изградба на 100 повеќе наменски малски игралишта. Таму во моментов се поставува жичената ограда и јас верувам дека да е за околу 2 недели ќе биде целосно опремено, обележано и ќе биде ставено во функција на општо задоволство на Охригени. Меѓутоа, според мене, проектот кој што ќе го одбележи овој период, особено за градот Охрид, е изградбата на затворениот пливачки базен во Охрид, нешто што беше, верувам, сон повеќе деценијски на Охригени, меѓутоа и на сите граѓани на Република Македонија, кои што, да речеме, доаѓаат во Охрид и во зимниот, и во летниот период. Бидејќи знаете, Охрид е препознатлив по водените спортови, ние ги имаме пливачките легенди, особено во маратонското пливање, почнувајќи од Климен Савин, Атина и Дики Бојаджи и така натаму. Нико Нестор, секако, имаме голем број на звучни имиња кои што оставиле траен белек и печат во македонското пливање и во македонскиот спорт воопшто. И јас верувам дека токму поради нив, поради таквите резултати и белегот кој што ги има Охрид, неслучајно се решивме како влада да инвестираме во еден така значаен и капитален спортски објект кој што, верувате, и финансиски многу значи, особено за буџетот на Агенцијата за млади спорт. Иако го почнавме некаде есента, имавме соодветни проблеми во однос на фундирањето, меѓутоа веќе, еве со слободност можам да кажам, бев на увид на лице место, имав континуирани контакти и со изведувачот, и со надзорниот орган, веќе на големо се решаваат оние проблеми во делот на фундирањето. Секако се појави проблем со подземната вода, која што малце го обремени целокупниот процес на фундирање на објектот. Меѓутоа, веќе тој проблем се надмена, се тампонира. Моделот на стисливост веќе ги задоволува соодветните процедури согласно законите и согласно техничките и нормативните принципи. И веќе со полна пареа ќе проложи да се работи. Јас верувам дека за многу краток период ќе може да се види веќе и над површината со изградбата на објектот на карабината. Ние сме согласно градежната динамика, некаде за 36 месеци треба да биде готов, имајќи во предвид дека почна некаде есеноска, јас очекувам до средината на 2018 година да имаме еден репрезентативен спортски објект кој што ќе го разубави целокупниот спортски комплекс Билјанин извори. И јас верувам дека токму овој затворен пливачки базен ќе ги реинкарнира спортовите по кои што Охрид беше препознатлив. Секако пливањето и ватерполо. Па јас верувам, бидејќи, знаете, ако во минатото алиби за спортски неуспеси ни беа недоволните инфраструктурни услови, верувајте, сега кога ќе се даде спортската база, нашата заедничка функција заедно и со локалните власти, меѓутоа и со соодветните спортски федерации, ќе биде да ги анимираме младите луѓе што е можно повеќе да се занимаваат со спорт, да имаме поголема масовност и токму нив да можеме да извлечеме соодветен квалитет. Така. Започнавме со затворениот базин, деталите ќе ги дадеме и нешто подоцна. Мора да додиме со реклами, нели тоа не се приоритетни, но јас сепак би кажала Охрид добива еден комплетен спортски комплекс, може да се каже, со сите можни игралишта кои се потребни и се поатрактивни сме и за спортски туризам, би рекла. Сите репрезентации веќе бараат место и Преска и од Докузовски ја слушнав дека и нема веќе место за тимови кои што сакаат да тренираат токму во Охрид, веќе Охрид е зафатен, така, за подготовки. Тоа сепак беше е наша голема гордост, значи сепак да се бара Охрид како место каде што ќе може да се подготвуваат за видни спортски тимови и групи. Останувате со мене во студиото, одиме со рекламен блок и се ваќаме веднаш почитувани ова импромт, останете со нас.
Во импромто почитувани вечер ве разговараме за спортот, развојот на спортот во Охрид, но и во Македонија. Мој вечерашен соговорник, за оние кои што може би подоцна се вклучија, директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасевски. Пред рекламите зборувавме за затворениот базен, но нака се наврлија, да речем, податоци, само генерално докаде се во моментов активностите, но може ли и деталите да ни ги соопштите, значи што ќе добие Охрид со овој објект кој што ќе биде затворен базен, но ќе има и други пропратни. Верувајте дека затворениот пливачки базен согласно основниот проект и идејното решение ќе представува навистина импозантен спортски објект на кој што верувам ќе може да позавидат и поголем број на европски метрополи. Станува збор за спортски објект кој што ќе се простира на површина поголема од 3000 квадратни метри. Базенското корито ќе биде со ватерпол полудимензија, односно 33/25 олимписки ватерпол димензија, меѓутоа ќе има и трибини со 500, односно 600 седишта, што значи дека ќе има можности за одигрување на меѓународни натпревари и за одржување на соодветни поголеми меѓународни натпревари и во ватерполо и во пливање. Меѓутоа, спортскиот комплекс ќе биде исто така дополнет со одредени деловни простори, бидејќи во рамките на самиот објект ќе има продавница за спортска опрема, соодветен ресторан, кафулиња, простории за фитнес, за спа, центар во подземниот простор кој што во моментов се фундира, практично ќе биде голем магазински простор, тој што ќе стопанисува практично со спортскиот објект ќе може да располага и со огромен магазински простор на површина од 3000 метри квадратни, така да верувајте дека ќе може сам по себе да се одржува и да биде рентабилен како спортски објект, и јас верувам дека ќе биде една навистина прекрасна слика за тој дел од градот и за тој спортски центар Билјанини извори. Напоменав дека таму веќе постојат голема спортска сала, ќе се гради мала спортска сала, затворениот пливачки базен, неколку фудбалски игралишта, тениски терени, повеќе наменски игралишта. Јас имам информација дека градоначалникот исто така ќе инвестира во дополнителни пропратни елементи, урбана опрема и така натаму, ќе се гради и катна гаража, и јас верувам дека ќе имате најрепрезентативен спортски центар не само во Република Македонија, туку и во Југоисточна Европа. Уште одбојка ќе ни фали. Добро, сега одбојката е атрактивна и актуелна, меѓутоа јас се надевам дека општината Охрид ќе изнајде локација некаде на крајбрежјето, бидејќи во нашата програма на Агенцијата за млади спорт имаме предвидено изградба на повеќенаменско игралиште за фудбал, за ракомет и одбојка на песок, значи тоа ќе биде класично 40/20 димензии, меѓутоа проблемот со кој што во моментов се соочуваме е изноѓање на соодветна локација на некоја од плажите, бидејќи најголемиот дел од плажите се издадени под концесија. Јас колку што знам и имам информација дека концесиите се некаде до 2017 година, по завршување на концесиите, јас верувам дека некаде или во близина на фитнес зоната или во близина на некој од атрактивните плажи ќе можеме да го изградиме и ова повеќе наменско игралиште на песок. Значи се размислува и за овој спорт. Така. Ги споменавте фитнес зоните, значи во моментов се градат, некои се веќе готови, Охрид ќе добие исто така. Да, значи тоа е еден од новите проекти на Агенцијата за млади и спорт, кој што иако првично ветивме дека ќе го започнеме со реализација некаде во октомври годинава, Агенцијата за млади и спорт експресно, брзо ги заврши тендерските процедури за избор на изведувач и надзорен орган. Со дел од обштините веќе ги завршивме и работите во делот на издавање на соодветни решенија за поставување на урбана опрема. И во текот на минатата недела ги започнавме првите три фитнес зони со работа. Тоа се во обштините Велес, Штип и Кочани. Веќе во следниот период ги добивме и одобренијата за градење, односно решенијата за поставување на урбана опрема за Гевгелија и за Ресен. Меѓутоа, набрзо, бидејќи имам информација дека и на Советот на Општина Охрид веќе во фаза на постапка е поминување на програмата за поставување на урбана опрема. Општината Охрид веќе ја има предвидено која ќе биде локацијата за фитнес зоната и по добивање на соодветно решение за поставување на урбана опрема, Агенцијата за млади спорт, јас верувам дека некаде во текот на месец јули, најдосно до август, ќе започне со градба и на фитнес зоната во Охрид. Станува збор за еден исклучително модерен и современ проект, практично теретана на отворено, нешто што верувам дека граѓаните успеале да го забележат во некои од големите урбани центри на секаде низ Европа. Иако во некои од општините кај нас постоја импровизирани вежбалници на отворено, тоа повеќе личи на одредени шипки за истегнување. Ова практично ќе биде класична теретана на отворено со соодветна опрема и реквизити, вкупно 8 на број, има еден реквизит
или една справа за лица со посебни потреби, ќе бидат соодветно осветлени, ќе има поставено урбана опрема, реквизитите ќе бидат поставени на гумирана подлога и јас верувам дека ќе бидат вистинско катче за спорт и рекреација на сите граѓани, не само на младите луѓе, туку и на сите оние повозрасни кои што сакаат да се занимаваат со овој тип на спортски активности. 20 дневни се градат во Македонија, Охрид добива една од нив. Точно, да, значи во 20 града, односно во 19 града, во градот Скопје ќе се направат две фитнес зони. Веќе планираме 10 практично да ги почнеме и да ги завршиме годинава, а 10 да ги продолжиме во следната година. Секако тоа ќе зависи од ажурност и од ангажираноста на градоначалниците и на општините, кои први ќе ги завршат нивните процедури во делот на донесување на соодветна програма за поставување на урбана опрема во нивните совети на општини и доставување на соодветно решение до Агенцијата за млади спорт, бидејќи ние ги завршивме тендерските процедури, избравме изведувач и надзорен орган по добивање на соодветната документација од оние општини кои што први ќе ни достават, така и сукцесивно ќе ги градиме. Така, покрај овие фитнес зони, кои што, да речеме, те за пократок период може да се постават и веќе да го видиме ефектот, оние објекти кои што ги градите вие како агенција, еве затворениот базен, спортските сали, требаат повеќе време, нели, за да се види ефектот од она што се вложило. Дали све оди според предвидената динамика, има ли пролонгирање на некои објекти? Знаете, имаме најголем процент, да не речам 99% на изведеност на работите за изградба на проектот на 35 спортски сали. Имено 34 до сега се изградени, се ставени во функција. Последната тоа е големата спортска сала на Универзитетот Свети Кирил и Методи, која што ќе биде со поголем габарит него останатите типски со 500 седишта. Станува збор за еден стварно репрезентативен објект кој што Универзитетскиот кампус Свети Кирил и Методи го заслужува и требаше да го добија многу порано. Ќе биде на голема спортска сала со 1500 седишта, каде што ќе може да се одигруваат не само надпревари од меѓуниверзитетските лиги во Република Македонија, туку и меѓународни надпреварувања. И верувајте дека да, да речеме во просек една спортска сала се гради од 9 до 12 месеци и треба одреден временски период предходно за да се подготви целокупната градежна документација, да се изработи основниот проект, да се тендерира за изведувач и да речам целокупниот процес и административен, меѓутоа и процес на градежна активност е од година до година и пол во зависност од ситуацијата. И меѓутоа ефектите ги гледаме по завршување на градежните работи и поставањето во функција на овие спортски објекти. Верувајте, нема спортска сала која што ја изградила Агенцијата за млади спорт, а да не се бара термин повеќе. Не постои повеќе наменско или тениско игралиште кое што досега изградено е, кое што не е искористено максимално и дури во доцните вечерни часови, бидејќи знаете ние ги градиме по сите стандарди, се поставуваат и рефлектори и може да се користат и во вечерните часови и по оние контакти кои што ги имам и со градоначалниците, меѓутоа и одличните контакти со спортистите и со рекреативците при моите посети и обиколки низ Република Македонија, со сигурност можам да потврдам дека нашите спортски објекти и нашата спортска инфраструктура е една од најискористените. Според сето ова што го кажавте, навистина многу се вложува во Македонија во спортот во моментов. Со тоа може да се заклучи дека владата и тоа како има слух за развивање на спортот, поготово кај младите, нели? Тешко или лесно се вадат пари од влада за спорт? Па, видете, инвестирањето во спортот е еден од главните приоритети на владата, иако може би во последниве неколку години поголемиот фокус е ставен на градежната инфраструктура, на спортската инфраструктура. Основата, но да тоа е логично, знаете, ако во изминатите 50-тина години воопшто не се инвестирал, значи, верувате, има одредени населени места, па и општини кои што немаат никакви и минимални услови за спорт и рекреација. Ние не можеме преку ноги тоа да го надоместиме. Напротив, еве, во последниве 10 години, верувате, само преку Агенцијата за млади спорт се инвестирани преку 40 милиони евра за изградба на преку 220 спортски објекти во целата држава и одредени населени места кои што воопшто не ни помислувале дека ќе добијат било каков спортски објект, денеска можеме да се пофалиме дека имаат навистина модерни и современи услови за спортување, особено граѓаните кои што гравитираат таму. И меѓутоа, од друга страна, пак инвестирањето во спортската инфраструктура не придонесува негативно за занемарување на останатите, да речеме, спортски активности, нешто што е во делокругот на надлежноста на Агенцијата за млади спорт, бидејќи верувајте, да речеме од 2006 или од 2008 наваму, Агенцијата за млади спорт успеа да воведе голем број на новини во подобрување на животниот стандард на спортистите. Знаете,
Еве, предходно ги споменавме стипендиите Спортска надеж. Секоја година Агенцијата за млади спорт доделува 500 стипендии за млади талентирани спортисти до 20 години. Стипендијата се движи некаде околу 20% од просечната плата или 4400 денари месечно, што е навистина доволно за младите спортисти да имаат соодветни средства за суплементација, за купување на нова спортска опрема и така натаму. Меѓутоа, не ги занемаруваме и не ги запоставуваме нити пак врвните спортисти, особено оние кои што ќе постигнат врвни спортски резултати на меѓународната спортска сцена. Во таа насока воведовме категоризација на спортистите и доделуваме стипендии од меѓународна и од светска категорија врз основа на соодветни постигнати резултати на европски, на светски првенства и така натаму. Стипендијата од меѓународна категорија е со време трајање од 2 години и се движи некаде во просек 1,3 просечни плати. Значи, секој спортист кој што ќе направи остварен резултат, во текот на 2 години зема во просек 1,3 просечни плати. И стипендијата од светска категорија е стипендија која што е со време трајање од 4 години и стипендистот, односно спортистот, зема парична награда од 2 просечни плати или нешто преку 700 евра на месечна основа, што верувајте е навистина солидна сума, која што многу значи и како валоризација на трудот, меѓутоа и како дополнителна стимулација за останатите спортисти да го следат нивниот пример, бидејќи знаат дека државата се грижи и нивниот труд и напор ќе го награди. И секако не смееме да го заборавиме и националното спортско признание. Тоа е највисокото спортско признание кое што Агенцијата за млади спорт го доделува секоја година, односно на оние спортисти кои што остваруваат врвни спортски резултати, освојуваат прво, второ или трето место на европски, светски првенства и на олимписки игри. Тоа е популарно наречената спортска пензија. Досега во Република Македонија вкупно 37 спортисти си имаат стекнато со ова највисоко национално спортско признание, тие до крајот на својот живот добиваат по една просечна плата или популарно наречена спортска пензија. И секако не смееме да ја заборавиме и државната награда 8 септември за остварување во областта на спортот, каде што секоја година доделуваме 4 награди за остварување во областта на спортот и тие се во форма на еднократна парична исплата од околу 200.000 денари. Меѓутоа, една петата награда е награда за животно дело. И наградата за животно дело практично е еден вид на спортска пензија, односно носителот на наградата за животно дело до крајот на својот живот ќе добива по една просечна плата од страна на владата на Република Македонија. До сега, значи, имаме 4 пати имаме доделено државната награда. Еден од тие носители е Марин Докузовски, кој што беше гостин на училишниот спортски камп. Тука се секако тренерот на векот Насе Насев. Тука е Стеван Крстевски во спортско стрелаштво, кој што им беше тренер и селектор на нашите параолимпици при освојувањето на параолимписките медали на соодветните првенства и олимпијади. И секако е Лазар Лечич, кој што минатата година беше лауреат. Оваа година, исто така, за 8 септември, имаме сериозна конкуренција за доделување на државната награда и секако одборот за доделување на државна награда, кој што е востановен со одлука на Собранието на Република Македонија, верувам дека ќе има тешка задача да ги определи носителите на овогодишните награди посветени во областта на спортот. Така, Охрид, многу таленти има како град. Еве и еден патник сигурен за Олимпијада, ни е Охридјанка, нели Нина Балаван. Балаван, да. Токму така. Имаме и таленти во пливањето. Еве и Топаловски во моментов почнува веќе да малиот Топаловски веќе почнува да нижи и да си ги соборува и своите собствени рекорди, така да се надеваме благодарение на пливачкиот затворен базен кој што ќе го добиеме за многу скоро време, дека конечно и Охрид ќе има свои представници на елитни натпревари. Ја искрено се надавам, знаете, Охрид е препознатлив и во светот, значи не само во Република Македонија, токму по нашите пливачи, и во маратонското, и во брзинското пливање, односно олимпиското пливање. И јас верувам дека по изградбата на соодветната спортска инфраструктура, со еден добар тренажен процес, верувам дека повторно од Охрид ќе излезат врвни спортски имиња, особено во делот на пливањето, а зошто да не и во ватерполот. Или најбитна во овој случај вашата желба во секој случај, но сепак соработката со локалната самоуправа мора да биде на највисоко ниво за да се тоа што вие сте го замислиле и зацртале да може да се реализира во целост. Точно. Знаете, нашата соработка не само со локалните власти, туку и со соодветните национални спортски федерации е на врвно ниво, секако во насока на што е можно постигнување на врвни резултати и презентирање на Република Македонија на меѓународната спортска сцена во вистинско светло.
спортистите велат од кога е директор Маријан Спасевски, немаме никаков проблем. Ова сигурно би го велат и вас, но предмалку зборувавме за оние кои што ги беа со вас. Стварно ми е драго да слушнам позитивни зборови. Знаете, оваа позиција може би понекогаш е неблагодарна. Има 64 регистрирани спортски федерации во Република Македонија. Агенцијата за млади спорт верувам дека се обидува и помага на секаде. Меѓутоа, секогаш ние сакаме да велиме дека мора да ги скаутираме вистинските потенцијални спортисти кои што можат да постигнат врвни резултати на меѓународната спортска сцена и нашето вложување да го инвестираме токму во нив. Во изминативе неколку години тоа се покажа како точно и еве дел од нив веќе не само што постигнуваат добри резултати, туку постигнуваат и соодветни норми и еве мене ме радува искрено што токму Нина Балабан, иако со покана, сепак има одлични резултати и оваа година не само градот Охрид, туку и Република Македонија ќе ја представи на летните олимписки игри во Рио де Жанејро. Така, сепак под знамето на Македонија. Така. Со добар план и со добра стратегија не ли се стигнува се. Јас искрено се надевам дека се тоа што го кажавме сега ги задоволи интересите на граѓаните. Пред се секогаш се сушкаше околу базено докаде и како еве ги одгатнавме тајните и тука, но и на моје огромно задоволство ги кажавме деталите и за планот на агенцијата за млади спорт комплетно за Охрид. Значи радува фактот од она се што ни кажавте, значи добиваме тениски игралишта, добиваме повеќенаменска спортска сала, нови повеќенаменски фитнес зона. Затворен пливачки базен и верувајте, градот Охрид ќе биде една од општините во Република Македонија со најголема инвестиција во делот на спортската инфраструктура, која што е од страна на државата, но од страна на владата. Ви благодарам на вистина. Уште еднаш ми бевте драг гостин денеска и се надевам дека во некоја следна прилика повторно ќе се видиме и ќе поразговараме кога веќе ќе ги имаме, кога веќе ќе ја погледнеме барем и карабината на базенот, ќе ме повеќе детали. Ми беше драго, на вистина, пријатно се чувствував и секогаш ви стоам на располагање со нови информации за ново гостување. Ви благодарам на вистина. Имаме одлична соработка со агенцијата за млади спорт, остануваме токму така и во иднина. Почитувани, уште еднаш зборувавме за спортот вечерва во Импромту. Се надевам дека она што ви го соопшти директорот на Агенцијата за млади и спорт е токму тоа што очекувавте да го слушнете. Охрид навистина прераснува во спортски центар. Значи добиваме еден современ спортски центар со сите пропредни игралишта кои што може да ги посака само еден град. Ви благодарам навистина што не следевте и ви поканувам и понатака да останете на фреквенцијата на О2 телевизија. Имајте пријатна вечер.